Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство објави втор јавен повик за давање на над 745 хектари земјоделско земјиште во државна сопственост на плодоуживање на социјално необезбедените лица, корисници на социјална парична помош. Повикот се однесува на 21 регион, и тоа за Берово, Битола, Македонски Брод, Валандово, Гостивар, Гевгелија, Дебар, Делчево и Демир Хисар. Исто така, на овој повик може да аплицираат и заинтересираните лица кои спаѓаат во категоријата социјално необезбедени лица, корисници на социјална парична помош од регионите Кочани, Крушево, Кратево, Кавадарци, Струга, Струмица, Пробишт и Пресен. Зависно од намената на земјоделското земјиште, односно дали површината е под систем на наводнување или не, земјиштето може да се додели на плодоуживање најмногу до 4 хектари ако е во систем за наводнување, односно до 8 хектари ако е надвор од систем за наводнување. За одгледување на житни, фуражни и индустриски култури, поединец плодоуживател може да му се доделат најмногу 4 хектари во систем за наводнување, а за здружени двајца плодоуживатели до 8 хектари државно земјоделско земјиште кое е во систем за наводнување. За производство на градинарски култури, поединец плодоуживател може да добие најмногу 0,6 хектари државно земјоделско земјиште кое е во систем за наводнување, а здружени двајца плодоуживатели максимум 1,2 хектари во систем за наводнување. На корисниците на социјална парична помош им се доделува земјоделско земјиште во државна сопственост на плодоуживање по основ на времетраењето на користење на правото на социјална парична помош, бројот на членови во заедничко домаќинство, по основ на тоа дали член од заедничкото домаќинство кое е инвалидно лице, самохранно родител, по основ на згрижување или старателство на дете без родители и родителска грижа или возрасно лице со одземена деловна способност. Образецот за учество на јавниот повик може да се подигне во подрачната единица на Министерството за земјоделство и со сите потребни податоци и документи да се достави до Министерството за земјоделство, шумарство и